Дочек на Нова година на плоштад. Граѓаните согласни дека ова треба да биде пракса со цел сите да може да се забавуваат и на соодветен начин да ја дочекаат Новата година. Повозрасните анкетирани граѓани во Штип согласни дека дочекот на Новата година треба да биде организиран и на плоштадот Слобода, со што би уживале и тие, но и помладите генерации. Треба, треба, треба. Младите така да славе не дома, сите ние старците мора дома. А млади треба да се движат по градот, убаво е тоа, фино е. Оф, како не треба? Сите ќе излеземе тука. Иначе нема кај да одиме. Ва сиромаштија ќе го утепане. Само за плоштадот сме ние. И ако може да ни дадат по некој сендвич и некој сок, и готово, завршено се. Треба нешто се ново. Нека биде и тоа ново. Не е прва година, меѓутоа нека биде и оваа година, ајде. Тие сведочат за едно минато, но според нив убаво време, кога имале повеќе пари, а трошоците биле помали. На тој начин, велат, секој си дозволувал да слави во ресторан, да оди на патување или заеднички со друштво да ја дочекаат Новата година. Едно време се славеше дома поишко. За Титовото време, тогај неколку години се славеше така на улиците, надвор, така по хотелите. После некако народот падна на сиромаштија и почнаа дома се прибираа, како беше пропадна Македонија, фабриките пропаднаа, плата немаа народот. Јас сум тука правил 5000 плескавици, бе, на плоштадот. Па нема кој да ги деле, па најдеме луѓе, па се правеше тоа чудовиште убавина. Сите на оро, сите, дружба се. Сега го правиме со човекот муабет. Другарство нема, еснафлук нема, ништо, само преваранти и арами. Сигурно ќе биде, Нова година е. Ќе биде весело, треба да биде весело. А колку ќе бидат луѓето расположени, тоа си знаат. Е, па не беше така, беше подобро. Градовите од истокот секој со своја програма за Нова година и со предновогодишна програма. Во Кочани се прават последните подготовки пред официјално да биде објавена програмата. Новогодишен базар, настап на повеќе естрадни уметници и тематски забави се планирани во периодот од 20 декември 2024 до 14 јануари 2025 година. Општината ќе организира и дочек на Новата година во Паркот на Револуцијата. Низа настани пред Нова година ќе има и на плоштадот во Берово. Новата година ќе биде дочекана традиционално со огномети. Традиционално, значи, дел од корисниците на општинскиот буџет, детската градинка, Старечкиот дом, се организираат представи во рамките на и содржини кои се за најмалите, значи некои театарски представи. За прв пат годинава, значи, со поддршка од бизнис секторот, значи и проектот УСАИД, и општина Берово има свое финансиско учество. Значи, ќе имаме последниот викенд од месец декември, ќе има новогодишен базар во петок, значи, и во сабота, значи, ќе настапи, ќе има концерт Павле Камиловски, така да ќе имаме плус содржина. Во Штип предновогодишната магија започна вчера вечер. Содржини се предвидени до пред Нова година. Во периодот од 20 до 27 декември ќе има и Божиќен базар. Со вакви активности и настани општините придонесуваат за разубавување на периодот пред празниците, со што се нуди уживање за граѓаните и самите посетители.